Интензивно се работи на асфалтирање на патниот правец Рапеш-Старавина во Мариово во должина од 4,5 километри, а во наредниот период се очекува доасфалтирање на останатите 8 километри. Со асфалтирањето на овој пат, кој досега беше во многу лоша состојба, се очекува економски развој на регионот, нов почеток за заживување на општина Новаци, како и развој на туризмот со оглед на тоа што општината веќе има изработено стратегија за развој на алтернативниот туризам во овој крај. Парцијално започнавме со асфалтирање на патниот правец Рапеш-Старавина во Мариово, кој има вкупна должина од 12 километри. Претходно беа асфалтирани 2 километри од страна на Македонија пат, а сега асфалтираме уште 4,5. Понатаму ќе правиме напори и ќе наоѓаме средства да го завршиме асфалтирањето на целиот патен правец. Се надевам дека тоа ќе биде завршено во најбрзо време, затоа што овој патен правец е единствениот неасфалтиран, а е регионален кој се наоѓа на наша територија, истакна Лазар Котевски, градоначалник на општина Новаци. Асфалтирањето на регионалниот пат од селото Рапеш до Старавина е дел од програмските активности на Владата на Република Македонија со поддршка на Македонија пат и Агенцијата за патишта. Исто така, на територијата на општина Новаци во тек се активности за реконструкција на патиштата во селата Горно, Долно Агларци и Делбеговци, а исто така се работи на реконструкција на патот од Бач до Гермијан.